I will go straight away to the presentation of the second part, and I will try to be as short because we are running a little bit late in terms of 20 minutes. So thank you, Eva. From empowerment to personalization and co-production. This is the area that I would like to start the second part. Empowerment is a subject that it is in our life as social professionals 60 years now, since the 1960s and the civil rights movement. So it's not something new. We all know that back then the user movements, they really put a very strong message, the message that nothing is for us if it is not with us. And that is very, very important, and that was the whole concept of empowerment. In more mature welfare states and countries, this became relevant in the 70s and 80s and 90s into the concept of personalization. That means that what we do, it's personal, and it is targeted to the person, and the person is at the heart of the process. At this point, in many countries, in the early 80s, users start taking control of services and start presenting the service providers themselves, association of parents, users themselves, private organizations, voluntary organizations, networks, umbrella organizations. It was this period where personalized services became much more relevant to the user needs. And in many countries, it was the beginning of community care work, which meant that they also introduced personal budgets and choices. So at that point, it was a matter of choice. What do I need, and how do I have a choice as a user to choose the service and to choose the service provider? Later on, in the new millennium, the new concept became co-production. And co-production, Eva, please, the next. Co-production is mainly about voice and control, having control of the service at the user's hands. It's the users who decide what they need and how they need to get it. Please, Eva, the next one. I would like to discuss about co-production in terms of the key features of co-production. And the key features of co-production is about power. And how do we see the users in the process of delivering a service? In co-production, the users are considered experts of experience. They know, the social professionals acknowledge that there is a power structure in the relationship and in the activities that we are providing, and approaching users as experts of experience, the people who know how to survive, how to deal with their problems. And when they come to us, they come with a survival strategy. Maybe this survival strategy is not always functioning and they are experiencing a crisis, but nevertheless, the barriers between social professionals and users in co-production are reduced. It is a reciprocity approach. What it means, reciprocity? All of them have something to win. The users have something to win in terms of their needs and how their needs will be covered, but also social professionals have something to win from the process of co-production, because they are not the full only responsible of how the service and the activity is functioning. The users are at the heart, they share responsibility and they share results. It is about rights and it is about accountability. Thank you, Eva. Let's go to very quickly to our first example. Give me a minute and then we will go to the video. I would like to take the opportunity to talk about one example that it is definitely an innovation. Not only Macedonia, it's an innovation as we speak all over Europe.
and it is called reablement. And it is mainly related to home care. But what type of home care? Reablement is to help people to gain back their skills, not to replace their skills with support. So, if there is an illness, if there is a disability, if there is a degradation and reduction of skills and competencies in the user, reablement services, which are time frame and short term, are coming to give back these skills and these capacities. In contrast to typical home care services or personal assistance, where a home care goes to the home of the user and it supports in cooking, in shopping, in cleaning, in self-hygiene, in dressing, and in doing all these things that we are now establishing our services in Macedonia in home care, and quite a lot of you are users, are service providers of this service. Instead of that, and it applies also to daycare very much, because reablement is about a short-term and result-oriented activity that after a period is evaluated and it's finished. And other activities are then related to home care and personal assistance, but reablement is there to do a task and be completed. Eva, let's see the video. The video is 9 minutes. We will see it and then we will come back to the presentation. I hope that you will enjoy it. All right. So did you put your things in the dishwasher? Having had things done for me in hospital, I did wonder how I was going to get coping with meals, just making a pot of tea. Margaret, who's 85, came out of hospital 6 weeks ago after suffering a slight stroke. All right. Really, my legs weren't at all my legs, but they were. The retired physiotherapist lives in the London borough of Sutton and was referred to the START programme, pioneered by the local authority. START stands for Short-Term Assessment and Enablement Team, and that's exactly what we are. We provide a service up to 6 weeks or more, depending on the individual, for people who are coming out of hospital or to prevent them going into hospital following injury or illness, or people that have got long-term disabilities in the community that are decreased mobility and struggling to cope. It's not the same as rehabilitation. It's not that you can necessarily get better with the condition that you have. There's some real dignity and respect issues that come through reablement. At some levels, reablement is a philosophy. It's about not trying to do things for people, but helping people to do things themselves. And there's an argument perhaps that in the past, home care services, for example, tend to come in, they tend to do things for people. They get them dressed, they prepare food for them, and it meets their immediate needs. But that's different from reablement, where reablement is there to help people gain those life skills. So that is the key distinction between a reablement home care service and a conventional home care service. You open that? Do you open it? Is it good? Sometimes they're a bit stiff, aren't they? Sometimes. Reablement in Sutton is seen as an opportunity to assess a person's social care needs and also as an effective way of preventing injury or deterioration in a medical or physical condition. When Margaret was referred to START, carers were told she needed help with personal care and with taking her medication. She was assessed by Lynn Lott. I first came to Margaret when she just came out of hospital, and I needed to assess her needs for equipment and how many calls that she needed. It may have needed an extra call being put in at lunchtime because she wasn't able to do her meals at lunchtime. And now she's really, really
coping very well. And the way we got to that stage was we verbally encouraged her to do her own personal care and gave her that encouragement that she was lacking when she was in hospital, thinking that she wasn't going to be able to come home and do all this. Dropping her sticks. If that's why this is you can't drop the trolley. Key features of an effective reablement scheme are the provision of specialist equipment and the requirement that assessments are done in a person's home environment. It's a help to have something like the trolley to move. Exactly, yeah. And you've got your bath master, haven't you? And your perching stool that you can sit on and now wash independently. Amazing. You don't have to think, now, what am I to do? Yeah, you get it on now. She's a very different person now, full of more life, not down in the dumps like when I first saw Margaret. And she seems to be wanting her life back as she was before. To me, it's essential to have my own home. That's the great thing. To be able to be independent when you have always been. Yeah. It's expected that Margaret's condition will improve as she requires few, if any, commissioned care hours after reablement. This outcome isn't unusual. From an outcome perspective, we know that 30% of the people coming through the service don't require any ongoing care at all. So their hours are cut off at the end of the 6 weeks. And then another 30% have ongoing care. So we've developed a support plan with the person to meet their ongoing needs. And it's something like 42% of that ongoing care is on a reduced level to what it was in the beginning. Can't say I could stand on my head or my heels, but I mean, it is such a help to feel independent. Good. Get about. Good. Dutton's reablement scheme is known as an intake model. In other words, it's inclusive, and anyone in need of social care will be assessed. For us, enablement isn't just about, moving everybody out of the system and being self-supporting and only focusing on people that had a fracture or a break and are potentially going to get better. It's about everybody. Everybody has some degree of reablement. Sutton's start service means that some people get support who wouldn't qualify under a different type of reablement scheme. People like Rob and Anne. What they do, they come and get her up in the morning, take her to the bathroom, toilet her, wash her, dress her, bring her down here, and then I give her a breakfast. And in the evening, they come along and they do the reverse. In themselves, they might sound like two very simple tasks, which they probably are. But when it's on top of everything else that you're doing during the day, they sometimes become like a major obstacle. Rob's wife Anne has dementia. For several years he's cared for her without any social care support. Like to brush. But the responsibility has worn him down. I'm normally a pretty happy-go-lucky chap. And as this thing has progressed, I found, and this is a dreadful thing to say, I was beginning to resent what I was having to do. Yeah. How do you brush your hair? How do you have it, down or back? I have said to my closest friends, you must have been really miserable at the moment. And that's not like me. 2 weeks into reablement, Rob has realised he was doing too much for Anne. Sit then, brush your hair. What the carers have been doing, they get her to do some of the things because they've probably got a little bit more time and a little bit more patience than I've been showing. But they have certainly helped her to try and do some of the things for herself. Yeah, yeah. Put it on in there. Push it through. With this intervention, the need for Anne to go into residential care may be delayed. The decline in Rob's mental health is being reversed. I can honestly say, after the first 24 hours, I felt totally different because I hadn't had to do those 2 jobs that day. Now that they've been coming to us for a fortnight, people have said to me, you're back to your normal self. Okay? Carry on walking. Okay, come on in.
Sutton's experience of reablement echoes the findings of a national report which compared this type of scheme with more conventional services. What we found was that people using reablement had better outcomes. So reablement is no more expensive, but produced better outcomes, and on that basis, we found that it was a cost-effective, or it had very high chance of being cost-effective. Sutton Council has evaluated its START scheme to identify cost benefits and personal outcomes. Results show that reablement has proved to be good value for money. In total, for the first 2 years operation, the cumulative savings should be £2 million. In terms of people, 400 additional people have been diverted out of the social care system altogether, so they've achieved full independence compared to the proportion that we would have expected from our control group. So it's a real significant difference for people. In November last year, the government announced that it's making £1 billion available to local authorities to set up reablement schemes. It believes that such projects provide positive outcomes for people as well as saving money in the long term. I hope that you had the chance to enjoy the video and to see what is reablement. In the first case, we saw an 85-year woman who was living on her own. He had a mild stroke, and carers went to her home to help her regain her independence in order to be able to sustain her independence and stay on her own at home. The second case, it was a couple where the woman had dementia and the husband was really wanted to continue to be the carer, but he was facing serious problems. Yes, Jan, please close your microphone. So in the second case, what we saw is that the reablement activity helped this couple remain together and not her going into a residential home. Let's go to the presentation. I want to give you some more examples. We will not have videos, but I will be giving you some examples. Okay. The other example that I want to show you is community-based services, again with co-production, and it has to do with children with intellectual disabilities, community swimming pool. The families are involved, the volunteers are there, trainers, coaches, the municipality is working together with the daycare service in order to have every week 2 hours 10 children and youth with intellectual disabilities going into the swimming pool. And I wonder how much do we see these outdoors activities in Macedonia as a program and not as one-off. Yes, indeed, all of you, you are organizing outdoors activities. You go in excursions, you go in a museum or a theater, and in the summertime, you may do many more outdoor activities. 3 questions for your exercise when you go in the small groups. First, what type of outdoor activities you have developed who are a program, meaning a repetitive activity, meaning that every week you have 2 or 3 hours that you are doing this outdoor activity, which is usually group-based. About sports, this is an activity that is repetitive. It's coming again and again. When we do outdoor activities and we connect it on the basis of one-off, then it's an event. It's not an activity. And that should be taken into account when we are talking about innovative
outdoors activities. Outdoors activities need to have some basis of a program, meaning a repetition where skills are being developed and capacities and functionalities. In this respect, I would like to go into the third example, living with support skills. Living with support in a group home, and how do we develop independent skills? A lot of that, if you are doing it already. Yes, I've been in many services, from special schools to daycare and home groups, and I saw that you are doing this, a lot of these activities. The point is, are these activities ad hoc, coming on the basis of some sort of design throughout the period, maybe 1, 2, 3, in a period of 6 months? Or is it a weekly based activities with tasks and completion of this task, and then go into the next task, and then completion of this task with results, and then go into the other task? So it doesn't matter if we call it daily lived activity skills, and we teach them how they can cook, and they can boil an egg, or make an omelette, or make a spaghetti to eat together, and serving each other, and cleaning, and then making decisions about what they will cook the next day, because this is a decision, and what do they want to eat. And also support in making social relations, to invite a friend to have food together that they are prepared in the home. All these are happening. And yes, most of the things that we have discussed today, and we will discuss in the next list of activities, are happening. The way that is happening is the question. How much it is connected to an ongoing program, which is measured the results on specific areas, and it's going into a progress level, and it is also completed in order to go into something else. That is the question in terms of innovation, Eva. Because here, the next element that I want to give you in the next slide is prevention, and how we can connect innovation to prevention. What did we see with reablement? We saw prevention, because if we manage to help this lady to keep her skills and be independent and active, then she doesn't need to go into a residential care. And we are preventing this person losing independence, losing a life of 85 years into her home, and going into being somewhere which will have support, but would also be dependent and not so much active. So it's a prevent of deterioration of capacities, a prevent of delaying this type of deterioration. When we talk about daycare, when we talk about disability, when we talk about other target groups, inclusion of Roma, of long parent families, of many other groups that are not only older people or disabled people, all of them, we need to think about what is going on at the moment in their life, and here is where assessment is very, very important, and how can we delay significant problems into coming. That has a lot to do also with how we do child protection, family support, etc., etc. Preventing problems is really a reciprocity approach in innovation, because the users are winning in terms of not deteriorating capacity, but also the services are winning because they don't have to deal with more serious problems. Let's go into some example of innovation and prevention. Let's look at this situation. Here we have a biological family who has a child with a severe disability, and is at the point where
certain aspects inside the family are really very dysfunctional. And the child with a disability becomes the problem, becomes the dysfunction. How can we prevent this biological family into taking their child into an institutional care? What services do we give to parents with children with disabilities beyond the typical support of the child with education, cognitive, with creation, with creativity, with personal skills, with daily life skills, etc., which is interventions and activities on the user and for the user, but also how do we see the family prevention? Do we do parent-centered groups? Do we have parent support in small groups in afternoons, maybe twice per month, into allowing them to share experience and learn from each other and even support each other? This happens with activities in process like a time bank. What is a time bank? Is that volunteers from our constituency, parents, even staff, are giving time and skills and for free, and they're getting times and skills for free. But that's something else to discuss. Respite services. Respite services is when a family is facing an ongoing for long time caring role for a person, be it an older person with dementia or Alzheimer, or a member with a disability, and we give them the chance to have a break. A respite service is giving them the chance to have a break, to put this person who has the disability or old age into a service for 2 weeks for them to go on holidays, for them to have their caring roles, having a break from their caring roles. Short-term intervention crisis. Also, these services are very, very important in order to prevent the institutionalization. Finally, Eva, continuity of service and innovation. What I want to indicate is that when we are planning innovative services and when we are planning preventative services, the continuity of service is very important. The program of service through a process. We have continuity of service when we have projects, because the projects are financing. And then when the projects stop, the services are stopped. This is something that as providers, private and public, we need to take into account. In order to have continuity, we have to have a holistic approach. We need to see the person from a whole approach. We need to see it personally, on a family basis, on extended network basis, etc., etc. We need to network with other services. We cannot give solutions on our own. We need to talk with other professionals. We need to establish multidisciplinary teams. We need to do proper referrals. That's another thing that I've seen in the Macedonian process. How little formal referrals we are doing. Yes, referrals are sharing of data. And yes, referrals are not I'm passing the responsibility to you. I'm referring this case, you take it now. No. Referrals is that I'm giving you the data because I need your help, and that it means that I keep the case and somebody else is coming within the case. Continuous evaluation and improvement. How we as services, agencies, I really want to improve and stop repeating ourselves, which in the end of the day is one of the reasons that we are getting burned out, because we don't see anything enthusiastic or deserving of our enthusiasm in our work. Our life begins after we go out of work back home. How tremendously problematic this can be, because 1/3 of our life is really going into gutters. If we don't find some attraction, some satisfaction from our work, how can we expect that our users will be satisfied
from the work that we are providing in that. It's logical. We need to compact this fragmentation. We need to compact the fact that a user may have getting services from 3 different organizations, and these organizations have no clue that there are 3 different social professionals who are working on this case, but they don't know each other, that they are doing it. And for sure, we need to take into account that there is significant challenges deriving from COVID, and we need to take that into account, but take this as an opportunity to think out of the box, to reinvent ourselves as professionals, to reinvent ourselves as activities, and to reinvent ourselves as service providers. Thank you very much. Jana, to continue with the activities on outdoors. Thank you. Thank you, Maria. Само да споделам повторно презентацијата. Дали ја гледате сега? Окей. Ако повторно закочи некој од слайдовите, ве молам реагирате веднаш. Окей, значи во вториот дел ќе зборувам нели подетално за она што значи иновативност во ангажманот на заедницата. Јана, не се слушаш. Сега ме слушате? Јас те слушам. Да, водите. Да, се слуша. Окей. Она што е важно е дека, како што кажа Марија, заедничкото дизајнирање и заедничкото создавање всушност се вообичаените елементи на социјалната иновација, па така во секоја активност која што всушност ја предвидуваме или во секоја социјална услуга која што ќе развиваме, треба да водиме сметка услугите и активностите да се прават заедно со корисниците и да произлегуваат од самите корисници, а не да бидат само наменети за корисниците или нели се однесуваат на корисниците. Предлози и идеи за иновативни социјални активности може да се развиваат нели во рамки на самата заедница преку заедничко одлучување, буџетирање, вклучување на волонтери, нели искористување на сите максимални ресурси кои што ги имаме во заедницата. Иновативните... Jana, you are stuck in the first again. You are in the first slide. Одека го претходниот пат. Нема да целосно зум. Окей. Okay. Тогаш ќе одиме вака за да... Okay. Чекај. Да го зумнам да се гледа. Вака. Окей. Иновативните социјални услуги, еден слайд кочи, не знам што се случува со презентацијата. Значи, иновативните социјални услуги, значи реков, треба да генерираат нови идеи и да се справуваат, значи, со потребите на корисниците на различни пристапи. Значи, нудејќи нови решенија, нови методологии, нови концептуални рамки и секако да имаат долготрајност, нели, баш во контекст на она што и Марија го зборуваше, за да може да се одржи една активност, таа мора да ги покрива сопствените трошоци, нели, но реков, можеме да ги вклучиме сите засегнати клучни страни, вклучително, нели, и општините, и сите оние партнери кои што ги имаме и други организации и бизнис секторот во рамки на заедниците и заеднички да креираме нели настани за кои што нели ќе бидеме сигурни дека ќе се реализираат и ќе бидат финансирани од нивна страна. Всушност, развивањето на мрежите во заедницата е форма на воспоставување и промовирање на локалната заедница за поддршка на корисниците и давателите на услуги. Значи, и многу е важно во рамки на нели заедницата во која што работиме да се обидуваме да создаваме вакви мрежи. Не да чекаме нели од друга страна некој да не повика за соработка, туку ние да иницираме да создадеме мрежа која што е релевантна и за самата услуга, меѓутоа и за секој од корисниците поединечно. Значи да ги вклучиме сите лица
нели локални кои што знаеме дека би можеле да дадат некаков придонес, некој лице од заедницата можеби кој што има некакво хоби или има некоја посебна вештина која што би можел да ја споделува нели со корисниците во сервисната услуга која што ја нудиме. Исто така соседите во близина, волонтери, училиштата, градинките, нели и други организации, други форми на услуги кои што ги имаме во заедницата, важно е заеднички да соработуваме. Исто така тука е важно нели и да ги вклучиме и центрите за социјална работа за подобар пристап до самите права на корисниците и подобри услуги, бидејќи нели сега со интегрираното водење на случај, апсолутно центрите може да ги упатуваат корисниците за да добијат што е можно поголем бенефит од самата заедница. Всушност, вклучувањето исто така реков и на локалната власт и локалните здруженија на граѓани се од клучно значење, бидејќи секој од нив има активности кои што и такако можат да придонесат, поготово кога станува збор за креирање на овие активности, нели аутдор што ги нарекуваме, или на отворен простор, и исто така реков и соработка со други корисници на услугите во заедницата. Ја на видео со следовит. Супер. Да, во ред. Всушност развојот на формалните и неформалните мрежи често вклучува и иновативни активности, нели многу често ние стручните работници имаме, ајде така едноставно да кажем, врзани раци, не можеме секогаш да одлучиме, затоа е важно да се избориме, да имаме нели поголема можност да ги шириме иновациите, да ги зголемуваме ресурсите и да ги интегрираме овие иновативни активности во постојните услуги. Во рамки на мојата група некои од колегите веќе споделија супер позитивни примери. Значи, всушност, вистинското учество на заедницата значи вклучување на сите засегнати страни и во анализа, и во донесување одлуки, и во планирање, и во имплементацијата на самата програма, односно од почетокот, од идејата, нели, од кога ќе презентираме некоја идеја, во целиот процес да ги вклучиме сите засегнати страни за да имаме ефикасна активност. Учеството во заедницата всушност може да се дефинира како вклучување на луѓето во проекти за решавање на собствените проблеми, односно колку повеќе нели работите излегуваат од самите корисници и бараме активности за кои што ќе одговорат на потребите и ќе бидат во согласност со потенцијалите на нашата таргет група, значи толку активностите ќе имаат поголем ефект и ќе имаат нели континуитет и ќе траат подолго. Сега, она што е важно е дека некој од начините за учество во заедницата е значи да имаме добри проценки, односно да дадеме можност да се израдат сите мислења на засегнатите страни за како нели самата услуга би можела да оди напред, да напредува, да внесуваме уште повеќе иновативни концепти. Исто така реков со самата поддршка на локалната власт, бидејќи на нив им е важно нели лицата од нивната општина конкретно да бидат нели активно вклучени. Реков да заеднички да ги планираме активностите и да заеднички да поставуваме цели, тоа да влезе нели како активност во рамки на оперативните планови на самите општини. Исто така да ја подигнуваме во континуитет свеста на заедницата за лицата со попреченост и секако за останатите целни групи, за нивните потреби, значи да воспоставуваме и поддршка на сите организации кои што ни се достапни. Исто така нели секогаш имаме недостиг на обука и учење нови вештини. Значи да се вклучуваме и ние стручните работници во формални и неформални активности, нели баш преку вмрежувањето, еве како што го сподели во нашата група примерот колешката Аида, дека меѓу себе стручните работници, докторите и останатите си направиле обуки на кои што канат и лица од надвор, и тоа е супер пример за вмрежување, како ги разменуваат нели вештините помеѓу себе. Имплементацијата е најважниот дел. Реков, имплементацијата е нели нешто во кое што во Македонија најмногу
заглавуваме или остануваме заглавени заради недостатокот од ресурси, дали станува збор за човечки ресурси или недостаток на финанси и така натаму. Она што сакам да го истакнам кога станува збор за имплементацијата е дека многу е важно се да тргнува од нашата мотивација како стручни работници, бидејќи нели сме ние во најголем контакт со корисниците, да се тргнува од нашата мотивација. Нели, битно е да има еколошка цел. Ако ние да знаеме зошто е за нас првично важно и вредно да внесеме иновативност во услугата која што ја нудиме, исто така да секако дека корисникот нели е во центарот, меѓутоа да знаеме како е тоа важно за самиот корисник и да знаеме како тоа влијае на сите вклучително неговото семејство, придонесот на самата заедница, како да кажам, емоциите кои што ќе се создадат во самата мрежа која што е вклучена во активностите, всушност ја прават самата иновативност да трае што е можно подолго, бидејќи секој дава подеднаков придонес во тоа. Во продолжение ќе зборувам за предлог активности кои што можеме да ги правиме. Исто така, значи табелата е иста како на истиот принцип како во првата сесија, меѓутоа сега се поделени на повеќе се ставен акцентот на активностите кои што можеме да ги правиме на отворено, активности во природа конкретно, колекција на инсекти, растенија, можеме да правиме потоа, од тоа што ќе го собереме да правиме украсни слики со кои што ќе го украсиме просторот, дали во домот на корисникот или во дневниот центар или во стамбените единици, значи без разлика. И ова е нешто што може да се прави со сите целни групи и во сите услуги, речиси. Исто така риболов, многу од корисниците имале хоби во минатото, можеби кое што сега баш преку одржување на навиките и оној пример кој што го сподели Марија, можеме да му помогнеме на корисникот да го врати своето хоби, и убаво би било доколку ова е групна активност, не само индивидуална, туку групна, со тоа што секако дека би поканиле и лица од заедницата, например, доколку имаме некој човек кој што знаеме дека е искусен риболовец, например, да го поканиме на настанот, да ги учи корисниците и секако тоа да го правиме, да го имаме во рамки на агендата и да се случува, например, во континуитет, дали ќе биде 2 пати во текот на месецот, значи како ќе одредиме во рамки на планот за активности кои што го правиме. Прошетки во природа исто така, кога станува збор за лица со физичка попреченост, понекогаш е тешко, меѓутоа и тие може да бидат вклучени, заради што секогаш можеме да вклучиме дополнително волонтери кои што ќе им помагаат да се движат со помош на ортопедското помагало соодветно што го користат. Исто така екскурзии, верувам, знам дека повеќето од колегите овде присутни прават исто така дел од овие активности, значи посети на разни знаменитости, посета за например на фарма, некои излетнички места, кампови, дури и кампување исто така, како идеја, посета на зоолошка градина, веќе некои од колегите споделија дека пред сега известно време веќе биле во зоолошка градина со нивните корисници, значи пикник со заедничко правење на скара, на кој што ќе ги поканиме сите лица од заедницата, заеднички да дадат придонес, вклучително и бизнис секторот. Понекогаш на ваквите активности е многу важно да ги каниме луѓето од бизнис секторот, баш заради тоа што се несензитивни, не знаат како едно лице со попреченост би можело да се вклучи во работен, да стапи во работен однос, меѓутоа со самото присуство на вакви настани и со тоа што ќе ги види вештините што лицата ги имаат, се менува перцепцијата и се охрабруваат да ги вработуваат многу повеќе, а покрај тоа секако дека имаат и дополнителни бенефити. Исто така, понекогаш наблюдување на природата, на птици, на инсекти, звезди и така натаму, растенија исто така, и секако активност на ниво на разговор, лепење на слики од тоа што е наблюдувано и така натаму, дискусии, погодување, споено може да биде супер активност за самите корисници. Собирање на овошје и разни растенија, билки за чај,
кои што ќе ги користиме понатаму во дневниот центар или било која од услугите кои што работиме, или на пример собирање на овошки, ако имаме на пример двор поголем, па имаме нешто, тоа да го правиме заедно со корисниците, или на пример подготовка на зимница, исто така со тоа што ќе вклучиме лица од соседството, некој друг, значи ќе ни помогнат во реализирање на таа активност. Исто така, културните активности се многу важни, меѓутоа не само да се случуваат поеднаш, туку да има континуитет во тоа, нели? И секако да има и продолжение на таа активност, нели, на пример, ако одиме во кино, да нацртаме омилена случка или нешто слично со корисниците, секако во согласно со можностите, или да избереме поими кои што не потсеќаат на дел од филмот и така натаму, или оние кои што имаат, нели, говор да кажат што им оставило најголем впечаток. Значи кино, посета на театар, на разни изложби, музеи, концерти, саеми, библиотеки, галерии, верски објекти, настани во заедницата. Значи се ова се активности кои што апсолутно, нели, само како идеја кои што можеме да ги правиме, и секако дека, нели, не треба да бидат од затворен тип, да се однесуваат само на корисниците кои што нели ги обслужуваме во рамки на услугата која што ја даваме, туку на сите овие активности да понудиме, да поканиме, се извинувам, нели, лица од заедницата. И обратно, самите корисници да прават некоја од овие активности. Дали ќе има некаква представа, например, со глума, со музички точки да играат и така натаму, или, например, ќе изработуваат слики, цртежи од најразлични предмети на кои што потоа ќе ги направиме, ќе ги изложиме на една изложба и ќе ги поканиме исто така лицата, нели, ќе ги продаваме можеби, па со средствата кои што ќе ги собереме ќе си овозможиме да набавиме нови нели материјали за изработка на некои нови активности. Исто така во рамки на секоја од заедниците има настани кои што постојано се случуваат, во помалите места имаат, не знам, во Велес Питијада, имаат во Демиркапија, нели, за Богородица Панагјурот, во сите помали места има некакви активности кои што се значени за самото место. Апсолутно сите корисници на било која услуга, нели, во заедницата треба да бидат дел, не само како нели, да речам, посетители, туку да имаат активно учество, да смислиме некаква активност со која што нашите корисници ќе бидат видливи за заедницата, нели, и со тоа ќе ја мотивираме заедницата да се вклучува во активностите кои што ние во иднина ќе ги правиме. Реков дека е многу важно да, нели, обрнуваме внимание на квалитетот на услугата, меѓутоа во контекст на активностите задоволството на самите корисници е нешто што апсолутно ни укажува нели, на квалитетот на услугата кој што го даваме, и секако дека, нели, задоволството на нивните семејства или на луѓето кои што им се нивни блиски и, нели, ефектот на долг рок, доколку некој од лицата можеби се вработи, успееме и така натаму. Исто така многу пати кога ќе организираме некоја од активностите, нели, како заклучок, ќе учиме по пат на обиди и грешки, меѓутоа важно е да не се откажуваме, бидејќи не секоја активност, нели, ќе има ефект, меѓутоа доколку активностите произлегуваат од самите корисници, ефектот е загарантиран, бидејќи, нели, е во директна релација со тоа што нив им прави задоволство. И реков, важно е да се охрабруваме, да знаеме прво, нели, зошто ни е нас важно да ги правиме овие активности, како тоа влие на корисниците и како ќе придонесе за целата заедница. Ви благодарам на вниманието. Ако на претходната вежба повеќе бевме фокусирани на тоа активација преку рехабилитација, почна на тешните активности, ај сега да видиме како може да ја активираме преку една ресоциализација. Поточно велиме дека ние сме спрегата помеѓу корисниците и надворешниот свет. Покажете да си покажеме меѓу себе како таа иновативност ја формира таа спрега. Како вие ги спојувате корисниците со надворешниот свет? И во која активност?
дали се социјални, културни, дали се работи за нивна професионална доедукација, било што, како веќе овозможите вашите корисници да имат контакт со надворешниот свет, да не ги затвориме? Може? Да, или некој кој повелете, значи подиумот е ваш, јас сум тука сум вас да ви помагам. Вака јас што имам забележено, дека многу често кога користат услуга се чувствуваат послободни да се движат и да одат некаде, се ohrabrуваат да користат и некои услуги, некои права, да посетуваат некои настани, што нели така претходно било понапорно, условно кажано, на самата фамилија, затоа што немалете време да го однесат некаде. Која е таа спрега што јас лично сум ја видела, дека во процесот на обуки, меѓутоа и во давањето на самите услуги, значи многу се менува свести на самите лица кои што ја даваат услугата, па така влијат и на нивната околина, значи на нивната фамилија, те внимава. Јас забавам дека најмногу искуство имам искрено со лицата со попреченост, а и мене како родител на 3 деца многу ми смета кога не можам да го користам тротоарот како безбедно место за минување, да не зборам па за лица со хендикеп. И еве на пример прва и основна работа која што најчесто ја слушам, нели што се смени кај вас после обуките или 1, 2, 3 месеца давање на услуга, па перцепцијата колку им е ним потешко, многу често на обуките ги тераме, значи луѓето со количка да одат до некое место да платат некоја сметка за да го ценат времето на лицата со попреченост и сите значи најчесто одговараат дека тоа се уствари како промени кои што ги доживуваат и кај нив, кај нивните членови на потесното семејство, нивни пријатели со кои што многу често зборуваат за тоа колку повеќе треба да внимаваме на лицата со попреченост, да ги вклучуваме во активности, значи да го направиме самото делување колку што може поинклузивно. Од тука мислам дека со самото давање на услугата, ние мислам дека нема да сме нема сме допреле до таквите лица или еве таквата информација или желба, волја нема да стигнала до таков круг на луѓе. Yes, Maria? Can I ask? Yes, thank you. I would like to ask you if any of you in your services you have developed an outdoors activity, a program that involves many activities which are planned throughout, let's say, 12 months, like we will do in the period of winter. We will do 3 or 4 visits in this and that, and then in spring we will do this, and then, I mean, is it ad hoc, your activities, or is it really organized through a long-term, repetitive program of outdoors? I would like to hear if you have any examples in your services like that. Значи, предходно пред ковидот, тоа не беа некои редовни активности кои што ги имавме, значи одбележување на одредени денови или некако имавме, например, денот кога прв пат завршија првите лични асистенти, ни беше како, да кажам, ден на личната асистенција и така, например, многу често се собиравме и личните асистенти и корисниците, многу често, например, ги прашувавме каде сакат да одат. И имавме, например, активности каде што сакале да посетат некој историско место, па ги замолуваме луѓето од музеот, значи кои ќе одиме таму да одржат и некое предавање за самото место. Меѓутоа сега со ковидот, да ви кажам, најчесто тоа е навистина многу или во помалечки групи, некој со некој што повеќе се дружи, или корисник или лични асистенти, многу често тоа е многу индивидуално. Мислам, самите асистенти стално разговараат за тоа како да бидеме достапни, меѓутоа да ги дозираме услугите за нели да бидат безбедни самите корисници, членовите на нивните семејства и исто така и самите лични асистенти. Нели дека ситуацијата со повеќе искреност ги смени, наопаку работи. Може да дискутираме кои ни се желбите, меѓутоа еве ние многу активности што сме ги имали планирано, не се може да ги направиме затоа што доаѓаат еве такви воредни ситуации, па Струмица не еднаш, не 2 пати, веќе 3 пати беше великогодина со некој брат. Mariana, let me interrupt. Okay, everything that you said is absolutely fine, but you will consider that a continuous program plan on outdoor activities, or you would consider it ad hoc? And I want to ask you, everybody, what do you think is the difficulty for you to develop
structured outdoor activities through a long period of time rather than ad hoc events. What is the challenge there? Why it's so difficult? Maybe somebody else would like to contribute also. Yeah. Sorry, Maria, but Alta also raised her hand. Alta, да, така да можеш ти слободно да придонесеш. Да. Здраво за сите. Јас сум Марта, психолог во Дневниот центар во Гостивар. Значи, што се однесува до настаните, што ние како Дневен центар ги спроведуваме во заедницата, значи може да почнам со подигнување на свеста, бидејќи сме во таква средина каде што овие лица не се многу прифатени. Тоа може да биде со помош на медиумите кои ги имаме и кои не следат во сите наши активности. Делење на флаери, различни трибини за луѓето, но како и за родителите на овие лица. Спроведуваме, значи, како настани, како традиција више остана, базари, различни изложби, кои што, како што рекоа пред мене, значи, се направени од самите корисници, тие средства се собират и пак се наменети за потребите на Дневниот центар. Почесто тие средства одат за наши прошетки екскурзии, нормално, со придружба на родителите, зашто тоа и за нив многу значи. Не многу често и тие родители можат да си се прошетат или да посетат некое значајно место, затоа ние тоа им го овозможуваме. Организираме, значи, со наши проекти 8-9 години поред и инклузивни представи, каде што се вклучени нашите корисници и други лица со попреченост од други школи. Значи, ги вклучуваме и другите лица. Различни работилници со уметници од нашиот град, како и музикотерапија со помош на надворешни лица, што ние ги покануваме, значи, да бидат дел од нашите активности. Исто така сакам да наведам дека во месец декември ние традиционално, значи, правиме новогодишни честитки со нашите корисници, кои што исто така се продават и средствата се за Дневниот центар и одбележување на 3 декември и другите, значи, значајни датуми, но сакам да потенцирам дека 3 декември го организираме во многу како позначај настание и тука се вклучени градоначалници и наши други, значи, соработници од други институции. Накратко. Благодарам, Марта. Јас само ќе прашам накратко. Што мислиш ти, кои активности не достигаат, фалат според тебе, кои ќе направат секој корисник што го спомнуваш, да се осеќа дека е дел од заедницата каде што живе? Некоја активност надводешно велам нешто според тебе, каде што ти ќе направи корисник да се чувствува дека дел од самата заедница каде што живе? Сите овие активности ги прават, им ја подига, значи, само довербата и ги прават да се осеќаат корисни. Сите овие што ги наведов, меѓутоа проблем би било, значи, финансиската поддршка нас не е проблем. Доколку би имале средства, значи, ова уште понатаму ќе се продолжи и секако дека сите овие активности придонесуваат на тоа. Марија? Muted. First, put my, before we give it to Natasha. Natalia. Yes. Okay. One question. Have you organized continuous, planned, structured and systematic outdoors activities which are related to sports? For example, every week that we have, let's say, 1 hour or 2 hours football or basketball or whatever else, swimming pool. Some of you, have you done systematic sports activities outdoors, not inside your daycare or in the yard, which it's important also, but going into
football club and use the football there, or a basketball club and use the basketball side there. Any of that? Да одговорам јас. Да повели па после Наташа, да. Да, ние имаме, значи еве накратко, значи пред пандемијата секоја година предвидувавме еднаш месечно да одиме во некое школо, дали основно или средно ќе биде тоа, и со помош на волонтерите од Црвен крст и самите ученици од школото игравме различни спортски активности. И почесто тоа беше бочја играта, во која беа вклучени другите дневни центри, значи соработувавме со дневниот центар Кичево, Делчево, Штип, од Скопје, значи со неколку од нив организиравме настани за спортски активности. Океј. Наташа? Да, јас работам во Завод за рехабилитација во Топанско поле, 22 години како дефектолог, значи до пред пандемијата. Ние имавме годишна програма за активности кои што се реализираа надвор од установата. Сметам дека е тоа многу значајно, затоа што ако се стави на хартија на почетокот на годината, имате представа што се треба да направите во текот на годината. И тука обезбедувате еден континуитет кој што беше многу значаен за корисниците. Значи, бевме се присутни на сите настани, значи, одевме во училишта, тие доаѓаа кај нас, имавме безброј проекти за креативни работилници заедно со основни и средни училишта околу нас. Со пандемијата сето тоа се искомплицира, значи, не смееме да одиме во затворени простори, многу сме ограничени во контакти во заедницата, но тоа не значи дека треба да прекинеме. Ние организираме безброј активности надвор. Посети на зоолошка, шетање низ отворени трговски, секојдневни прошетки во околината на установата. Значи имаме спортски активности. Сега, јас работам во дневниот центар во установата и тоа го организираме меѓу нас, со другите корисници, за заштита од COVID пандемијата, да го зачуваме здравјето на корисниците. Но сепак се трудиме да бидеме присутни во заедницата. Покануваме на активности надвор, за да бидеме побезбедни. Сега е малце полошо времето, но се трудиме сепак. 1 сат, 2 сати во текот континуирано, секој ден корисниците да имаат физички активности надвор. Дали тоа ќе бидат разни игри во забавниот парк, дали ќе одиме на фудбалско игралиште, дали ќе правиме прошетка во околината. Многу е значајно да бидеме надвор и да бидеме присутни. Со тоа што се движиме надвор од установата, нашата средина знае дека ние сме се уште тука. Да, повелете. Не, водете, да, ве слушам. Very nice. Maria, One question. I'm sorry, I'm the devil's advocate here. I shouldn't keep you in the plenary where I have translation, because now I'm putting questions. Damian, I'm sorry. I am overpowering you a little bit. Just one question. I can see that we are here something like 6, 7, 8 organizations. Have you developed a specific sports team that runs through the years? I mean, like a small basketball team or a small football team that is there and is having, going every week to have their own coaches, etc. Experience shows to us that when we don't have resources, because in the end of the day, all of you, Mariana said the same, Arta said the same, Natalia said the same, it's about money, it's about resources, obviously. Do you have the money to bring a coach, a football coach permanently in, half time in your service? No, most of the times you don't have the money. Yes, have you considered to ask
in the physical academy for students in the 3rd, in the 4th year to become volunteers twice per month. They would like to know the practice because they will get experience, and at the same time you will have the capacity to have sustainable outdoors activities with a team. I'm stopping. Само кратко дали може да се уклучам? Само кратко дали може да се уклучам Во нашата просвета? установа имаме професор по физичко, за среќа. Значи, имаме корисници кои што тренираат, сме учествувале на специјална олимпијада, сега брзо беа на некои надпревари, кошарка, фудбал, дојдоа со многу медали, беа многу среќни. И тоа е нешто што е позитивно кога работите во една установа каде што имате повеќе вработени од најразлични профили, така да тоа во установата го имаме. Корисниците на дневниот центар исто така, чекај душа, исто така користат дел од овие услуги, каде што професорот по физичко се вклучува во сите активности. Јасно? Или се исклучи јасно? Се исклучи, да. Марија muted. Марија? Eva is returning us back into the plenary. So if somebody else needs to give some information, give it in the plenary, okay? Океј. Да, тоа е тоа. Сега ќе се дадат сите. А предпоставам Маријана спремна си, така? Okay. Maybe we have a little bit of more time or not. Марија, сакав да ве прашам. Please, I'm here. Полесно е кога станува збор за дневен центар, нели, за деца, тука сте на слична возраст, со слична ограниченост. Меѓутоа, кога сакаш да организираш, например, надворешни активности за лица корисници од 6 до 80 до 65 години, многу тешко. Пред се, нели, интелектуалниот склоп, интересите, возраста, тука, нели, па телесната попреченост не е толку проблем, парите, верувајте, колку што транспортот за таквите лица, посебно доколку најголемиот број кај нас е во количка, за да можеш да ги донесеш до некој место. Не би сакал да звучи како оправдање, меѓутоа повеќе како предизвик, искрено. За колку ни е тешко тоа да го организираме и пак на крај сепак да се сведеме на една група кај што 5 луѓе би нашли исти интерес за една работа. А во дневните центри малце е полесно, не дека и ним им е ептен лесно да ги изведуваат, меѓутоа тоа се деца кои што не најчесто се со истата ограниченост, возрастната група е тука некаде 7, 8, 10 години разлика, немаме некаде 23, 40 години разлика, така да и тука се тие проблеми кога сме сакале, па затоа организираме се. Can I answer this question? Because it's a very good question, Mariana. Okay, how do we see the daycare? First of all, yes, age and challenges, be it disability, be it other forms of difficulties, are very significant into putting us into the context of what services we want to offer, right? Of course. But that doesn't mean that the daycare center should be solely only for one type of group, of target group of users. We can have many, but diversify the activities. We tend to create a structure in the service and the users need to fit in the structure, where it should be the vice versa. We need to have the users and our structures and designs to fit to the users. In daycare centers in Europe, they are inclusive daycare. You will find disabled persons, older persons, younger persons being in the daycare, but they don't do the same activities. They don't necessarily follow the same programs. Others that, depending on what they have, they do something different. And yes, there are community activities internal to the daycare, like a community of the daycare, where they come together. Quite a lot of the outdoor activities are like that.
when there are big ones going out, but we tend to see the daycare centers as a kind of very specified. Yes, they are, but not necessarily all of them. But this is another discussion, and we should have it much more analytical. We will do physical trainings in this subject. Eva, thank you. Should we start with the presentations? Are we all back? Excellent. Group number 1, Маријана, is you. Маријана? Вака, значи, ние дискутиравме во нашата група за тоа кои се предизвиците за активности кои што би требало да бидат долгорочно планирани за лицата со попреченост. Сите од својот делокруг дискутиравме за тоа што ствари се предизвици кои може да не бидат можни решења. Марија тука ни се вклучи, значи со многу интересни предлози. Дневните центри, значи, кажаа дека имаат состојба, значи, пред и после ковидот. Пред ковидот, значи, се имале некоја убава навика да има долгорочно планирани и структурирани активности кои што дори се изведували и на месечна основа. Меѓутоа со ковидот сега голем број на активности не може да ги реализира затоа што не знаеме дека самите корисници се поранливи, не смеат да престојуваат во долго време или треба да ги избегнуваат, значи, просториите или институциите кои што се од затворен тип, и излегува дека и ние, значи, како оправдување го имаме тоа дека со лицата со попреченост, посебно со телесните инвалиди, голем број на активности во процесот на ковидот ги одлагаме. Меѓутоа, на прашањето на Марија дали тоа се долгорочно структурирани или адхок активности, за жал во моментот се само адхок, што не треба да биде таргет за сите нас да имаме, значи, долгорочно планирани активности. И да многу убав пример што беше даден е дека кога се има некоја структурирана услуга за надвор, дори може да постојат и дневни центри кои што би ги посетувале лица со различни типови на попреченост или ограниченост, меѓутоа види индивидуално кој зашто има интерес, тие пак може, значи, нели, заедно да функционираат, меѓутоа исто време да ги реализираат и своите интереси, потреби и желби, значи, на свој начин. Значи, видовме дека една од разликите на давањето на услуга во дневни центри и услугите за дома е разликата во тоа што, например, дневните центри најчесто опфаќаат лица кои што имаат специфична поблиска попреченост, за разлика од личната асистенција, по пример, кој што ги опфаќа и слепите лица и лица со телесна попреченост. Меѓутоа и овде се јавува една голема разлика и во години, нели, затоа што услугата се дава на лица од 6 до 60 години, потешко е да најдеш лица кои што имаат сличен интерес заедно со годините или со интелектуалниот свој напредок и развој. Тоа нашата група. Добро, ви благодарам. Сега мислам дека втора група ќе препуштам на кратко само да се обрати колешката Нада Сибиновик од Дневен центар. Нада, повели. Така, јас за чисто накратко би кажала дека секогаш поаѓаме од потребите и желбите и можностите, потенцијалите на нашите деца, кои се исклучиво со церебрална парализа, и дека во деновите пред пандемијата навистина соработувавме и со општините, и со училиштата, градинките, театрите, се. Меѓутоа, во последните 2 години тоа е сведено на минимум, да кажам, меѓутоа сите активности кои што ги изведуваме надвор, меѓу кои играме и бочија, тоа е една светска игра за деца со попреченост, нашите деца кои што се вклучени во балетски групи вежбаат на отворено, тука во близина на нашето центар имаме паркче каде што редовно вежбаат 2 пати, 3 пати неделно. Учествуваме сега собираме, боиме, лепиме сите тие наведени работи што ги имаме со есенски, тематски, што ги броиме, сами собираат, сами лепат, така да времето не е исполнето, меѓутоа жалиме за поврзаноста која што имавме, интеракцијата со другите учесници, со сите институции во државата кои што постојат, но исто би сакала уште еднаш да нагласам голема благодарност до сите што ни помагаат, а најмногу соработката со Црвен крст и со невладени организации. И да ги пофалам нашите дечиња,
што се учесници како деца со церебрална парализа во првата инклузивна балетска представа во регионот. Благодарам. Браво. Браво. Браво, well done. Група број 3, Ана? Да. Од нашата група представник ќе биде Александар. Здрави од мене, јас паѓав прибелешки на говорниците што искажаа каква активности што ги спроведуваат надвор од нивните простории. Нема да ги менувам кој што как кажал, нели само општо ги запишав тука. Значи, се дискутираше дека во една од организациите дворот на Црвениот крст прави средби со лица, со постарите лица и со лица со попреченост. Има заедничко дружење, играње шах, размена на интерес за хоби, грижа за нивното здравје, за особено во овој период, зимскиот период кој највише тоа ги интересира. Порано правеле, се посетувале спортски настани, тоа било пред ковидот, пошто веќе го спомнаа и претходните презентатори, дека имаме време пред ковид и после ковид активности, тие што сме проведувале најчесто пред ковид, више не се возможни или се возможни со тешки услови. Така да сега се пренаменети другачки. А сега во после ковидот се проведуваат некои обуки за деца со попреченост и обуки заедно со нивните родители за да бидат инклузивни на пазарот на трудот. Тоа е една организација што го споделува со нас. Теренска работа за мапирање на корисници нивните потреби и едната организација што кажа дека таа што препознатлива веќе дека делат бездомни за бездомниците и социјално загрозените лица делат топол обрк и истовремено спроведуваат активност за вадење на нивните лични документи за тие што ги немаат. Значи, тоа зборува за бездомниците веројатно. Спроведување на манифестации. Ова исто беше многу интересен за што споделија со нас Завод за Конско поле за дневна грижа. Работат на инклузивност на децата од 7 до 14 години во училиштата. Значи тоа е исто интересен податок. Друго исто повеќето активности што ги спроведуваат сега се поврзани со активности што ги наведе Јана во нејзината презентација, некои од тие активности на надворешен простор и скоро сите организации кои што сите институции што дискутиравме имаат некакво змрежување со некоја друга организација или институција на локално или на централно ниво. Тоа е самото забелешки што се фатува во дискусија. Јана, дополниме ако имам уште нешто дополнително што имам јас забележано е дека една колешка сподели дека во рамки на сервисот за помош и нега во домот ги дружат помеѓу себе, значи нели негователот и корисникот се дружат со останатите, исто така од љубезност нели како активност иновативна име делењето на топол оброк на бездомните лица и исто така еднаш месечно дека се вклучуваат во центрите за социјална работа како помагачи, директно да им ги објаснат на корисниците нивните права. Да, тоа беше вака од, не знам уште некој од групата, јас мислам дека се кажавме. Да. Еве за четврта група, ја повикувам Сања. Сања, не те гледам, повели? Тука сум, да. Вака ние во четвртата група бевме хетерогена група, значи дадовме забелешки осврт од сите кој доаѓа од својата нели установа каде што работи. Така имавме од Демиркапи, имавме од центрите за социјална работа и така натаму. Ќе кажам краток сублимат од сите што се произнесоа на оваа тема. Значи еве пример во Демиркапи, односно малите групни домови, кажуваат дека имаат постојано активности, дека се различни активностите и за деца и за возрастни, дека тоа се плански, повторувачки активности вметнати во програмата за работа, кај децата како вака интересна активност ја истакна работата на сензомоторна стимулација во мека соба, која што е испланирана нели во самата програма за работа, а додека и кај возрастните е посета на различни институции и установи, како пример го дадоа посета на маркет, тоа е една активност која што им е испланирана на неделно ниво, за која што прават план за работа за
6 месеци, после тие 6 месеци прават евалуација да видат кој корисник што е совладано и се изработува нов 6-месечен план со активностите нели кои што понатаму треба да продолжат да се развиваат кај самите корисници. Исто така е истакна активноста посета на музеи во соработка со вработените во музеот и ред други активности од оваков тип со возрастната група на корисници. Потоа исто така центрите за социјална работа дадоа свој став, они сметаат дека имаат помалку простор за внесување на иновативни услуги, со самото тоа што се врзани со рамки, со рокови, со остварување на права, меѓутоа истакнаа дека со воведување на интегрирано водење на случај се забележува напредок во овој дел и веќе имаат можност повеќе за соработка со невладини организации, со Црвен крст и ред други чинители нели на локално ниво кои што можат да се вклучат во работата со корисникот. Исто така имавме искажување на ставовите и за старските домови, значи колега од Старски дом, кој што кажа дека спроведуваат голем број на активности, тоа се театри, уметнички работилници, работно-терапевтски активности, организирање на разни базари и други дружби со корисници од други домови и истакнаа дека во овој период на ковид пандемијата дека пронашле начин виртуелно да се дружат со корисници од другите старски домови за да се продолжи нели самиот континуитет на самата работа. Сега и на крај останаа дневните центри, и јас како представник на дневните центри ние имаме голем број на активности од сите овие наведени што беа во презентацијата и можам да кажам дека се испланирани, значи внесени во самата програма, во месечните, во неделните планови, тоа се повторувачки активности кои што нели согледуваме докај се постигнувањата, предвидуваме нови, значи се системски овие активности. Меѓутоа во групата исто така се договоривме како позитивен пример да го истакнеме примерот на проектот на дневните центри со комерцијална банка и со Црвениот крст, пред се поради самиот континуитет на проектот кој што трае веќе 10 години, значи како еден добар пример на вклучување и на бизнис секторот во спроведувањето на услугите кај корисниците.